Лежалката под сенка, покрај море или езеро, веќе не е главната слика за замислениот идеален годишен одмор. Светот се менува, а кога познатите туристички центри ќе ги загубат туристите, Македонија ја добива можноста да ги отвори портите. Знам, неколкумина мои пријатели од странство кои при првата посета на Македонија имале идентичен заклучок. Ми велеле, вие имате непроценливо богатство на испреплетени мултикултурни вредности. Но зошто тоа не знаете да му го продадете на светот? Македонија има многу туристички центри, но статистички последните години Скопје е едно од најпосетуваните места. Овде го поставувам моето прво прашање. Дали Македонија им ја нуди вистинската слика за себе на туристите? Знаат ли туристичките работници да заработат на традиционалните вредности и мултикултурализмот? Ве водам на првата атрактивна дестинација, символ за туризмот во Скопје. If someone like to go with the boat to the cave, can come right here and I can arrange that. And ticket price was 6.5 euro or 400 dinar if you're 3 person and up. If you're 2 person, then it's 10 euro per person. If you're 1 person, the boat is 20 euro. Најголем дел од луѓето кои работат на оваа туристичка рута се локални албанци, кои најдобро го познаваат кањонот Матка и езерото. Тие практично се и туристичките водичи на странските гости кои го посетуваат овој локалитет. Неодолив предизвик е да ја посетите најубавата пештера Врело. Вела дека ти си еден од главните туристички водичи овде на Матка. Најдобро ја знаеш Матка, така? Од колку години ја знаеш? Моите виковци се тука од родење, што јас сум се родил, перманентно сум во движење тука, од село Глумово и овие краишта сите. Значи, дали сум си ја најдобар, тоа не знам, може другите да зборуваат за мене. Јас сам себе да се пофалам никош, ни била целта тоа, ни... Ама добро ја знаеш Матка, така? Да знам. Така како мојот шеф да речем. Главната туристичка атракција е прошетката низ езерото и посета на пештерата, така? Па разни луѓе имат разни желби да речеме. Некои се заинтересирани за да ги видат и манастирите и црквите што ги има во голем број во кањонот Матка. Така може да се нарече како еден свети град овде Матка да речеме. Ги имаме до самиот ресторан, впрочем планинарскиот дом, ќе имаме црквата Свети Андреја. После таму од спротивната страна е манастирот Шишевски манастир или црквата Свети Никола. Па чак некои ја нарекуваат црквата на Хаджи Руфат, затоа што Хаджи Руфат бил, значи он служил таму и до неговата смрт исто така бил како послужител во самата црква Свети Никола. После и другите цркви како што се горе, значи Света Недела или Марков град, па понатака одиме со црквата Свети Ѓорѓија, Свети Тројца и Свети Спас. Горе се таму оние на повисоко. Од другата страна исто така доле на почетокот, значи кај што започнува кањонот Матка, ние манастирот Света Богородица. Значи се интересират и за манастирите. Добро, ти си, предпоставам, муслиман албанец, така? Да, јас сум муслиман по вероисповест, албанец, да. А меѓутоа, со задоволство зборуваш и за христијанските символи, за црквите и за тоа? Верата е една. Ние албанците, да зборам конкретно, ги имаме сите три вери. Значи, имаме и католици албанци, имаме и православни албанци, имаме и муслимани.
за нас албанците не представува никаква пречка, значи да зборуваме и за црквите, и за синагогите и било што друго, значи воопшто, затоа што ние сме универзални луѓе, впрочем, кога си универзален и кога ги обожаваш и другите, значи тоа ќе се цениш и сам себе си. Мене ми е интересен моментот што овде луѓето кои што работат на ова туристичка промоција на Македонија на матка се албанци, претежно најголемиот дел и да рече муслимани. И некако ми е симпатичен тој спој на мултикултурализам во туристичката понуда. Што мислите за мултикултурната, конфесионалната слика на Македонија? Може ли таа да биде продадена на странските туристи како вредност? Може тоа да се продаде како вредност, национална вредност на Македонија, да речеме. Затоа што сега мора да кажеме кога доаѓаат другите, оние си имаат своји водичи, значи оние се исто така туристички водичи кои сами ги водат, меѓутоа евентуално ако побарат нешто екстра, значи да ги водиме по планина или така нешто да ги водам по црквите, манастирите, затоа што таму да се стигне е малку тешко, значи мора да бидат оние луѓе. И треба да има и некои од локалното население кои што го познаваат добро теренот. Затоа ви велам, значи треба да бидат и психички и физички подготвени за да одат до тие места. Матка колку што е убава и опасна. Во некои моменти колку што е убаво, така е и опасно, затоа што и бидеат разни опасности, да речеме ако се движиме по патеката, значи има можности некоја дива коза горе да мрдне со нога некој камче и камчето да падне до згора и да настрада некој човек. Меѓутоа имаме и други работи кои што се опасни, како што се змиите отровници. Поскопо, да речеме, випера амодитис или випера берус, така значи оние се најопасни отровници. А ги има овде? Да, ги има и овие што се неотровни, меѓутоа и тие ги има. Меѓутоа тоа е во склоп на биодиверзитетот, значи тоа е нивниот амбиент за живење и ние доаѓаме кај нив. Треба да бидеме само внимателни. Те слуша пред кога збориш со дел с туристите, колку јазици знаеш? Па да речем, јас сум полиглот. Јас сум порано работел во армијата, јас сум пензиониран веќе 12 години. Меѓутоа за словенските јазици не е проблем воопшто никако. Меѓутоа мајчиниот јазик ми е албански, турски знам перфектно, англиски исто така, значи едно 5 јазика може да речем дека ги знам. По 20 минути добар и инспиративен муабет. Веќе сме кон целта. Моја среќа беше што овој пат нивото на езерото беше пониско, па можев да го видам подводниот влез на една од најдлабоките пештери во Европа. Колку утврдија нуркачите длабочина овде? Нуркачите длабочина во оризонтала отидо околу 450 метра скоро овие што беа нуркачите од белгискиот тим со Луиджи Касати. Она е официјално, значи и 212 метри отидоа, значи во вертикала. Гледате како е кристално чиста и питка водата. Јас ќе се малку заправо малку да се освежам. Да. Ќе се напијам малку вода од ова. Затоа што на вистина и ја жедам, значи додека зборуваме така ли. Значи нема проблем да се пие. Јас си пијам сега, секој зависи организмот на човекот, јас сум така поголем имунитет имам, тоа што сум стално во движење. Али многу ладна вода. Young man, oh sorry. Young man, значи полека одиме кон сувоземниот дел на пештерата. Што има во оваа пештера, како е настаната? Во оваа пештера тоа е значи процес на водата, можеби милиони години, така ли? Додека се створил овој дел е повеќе со калциум карбонат, значи, значи кречник и овде овој дел значи ја викаме хала, каде што филхармонијата на Македонија може комотно да одржи еден концерт, затоа што има многу добри акустични можности, да. Може да почнеме и ние да пееме, па ќе биде одлично, значи јако што не сме добри певачи, да. Па можеме што. Да. Ќе почне се запали пилетрено, одајчето. Па добро. Одајчето пилетрено, варосано. Така се осеќа, така? Да. Одлично. Оваа страна е езерото?
Овде ги имаме две езера, значи имаме и мало езеро едно таму и тука е големото езеро. И овде чак се нарекува и руска плажа. Значи има порано Зашто руска? возеа пилоти руски, нели? Доаѓаат тука кај нас. Аха. И која има слободно време, кој доаѓаат тие пилоти и овде доста ладна водата, значи околу 10-11 степени. И оние се бањају, тогаш ја викаме и руска плажа тука, значи кај ова големото езеро, значи. Тоа се спојува со врело тоа поштената се долу. спојува, да, со врело, со каналите, значи како што е нивото на водата надвор, значи повисоко и овде нивото на водата исто така повисоко. Многу непознати информации, многу природни убавини и сето тоа зачинето со многу љубезност од моите домаќини. Патот повторно води кон почетната цел. Ова е мој впечаток, но тој може би и да биде субјективен. Затоа сакав да дознам каков впечаток со себе ќе понесат странските гости. What do you think about Matha? It's very beautiful, yes. A lot of nature. We like that. I think there are some places you need to visit. There's Ohrid too, but we don't have enough time to go there. But until now, I like it. Yeah, next time. Maybe next time, yeah. It's very beautiful. It's a very good hotel and a very good restaurant and a very nice trip to the cave. I love it. We're traveling kind of all the countries, so we're just kind of a stop on the way. I loved it. Yeah, we spent the last week and a half here, and we've been cycling around. We started in Skopje, went to Tetovo, Gostivo, up to Mavrovo. We were camping by the lake there, down to Ohrid Lake. Prespa, it's called Prespa, isn't it? Yes, yeah. And yesterday we took a bus from Bitola back to Skopje. Yeah, amazing. We've done 3 national parks, going up and down the mountains. Quite challenging, but yeah, really, really good. And the people are just amazing. They just want to stop and talk to you. Very, very helpful. So yeah, definitely coming back. 2 часа се идеално време да го посветите на овој предел, кој во светот е познат и како редок резерват на ендемични пеперутки. Ги има стотици различни видови, од кои над 70 ги има само овде. Исто како и различностите специфични само за Македонија. Да, мултикултурен туризам. Звучи навистина примамливо. Старата чаршија е неодолива дестинација, испреплетена во духот на мултикултурниот и мултирелигискиот мозаик. Тај денес е символ на она што некогаш било заедништво на луѓето. Но што и како, за не се дознаваа странските гости. Колку тој дух е дел од се она што туристичките водачи го раскажуваат. Гордана Јанакиевска ми предложи нашата тура да почне од спомен куќата на Мајка Тереза. Морам да кажам дека голем број од туристичките агенции и луѓето кои се занимаваат со туризмот во Македонија навистина многу малце се бават со Македонија. Македонија важи за авантуристичка земја и туристичките понуди за странците кои доаѓаат во Македонија е во главном посета на планини, на езера, на делот кој што е многу малце доаѓаат луѓе кои исклучиво им е културниот дел она што е поле на интерес. Тоа не значи дека не треба да се вметне и у суштина многу се кратки тие посети кои се во тој контекст спремени за посета на Скопје и тоа е во главном, ако е тоа некоја полудневна железничката станица Мајка Тереза, Стара чашија и тука завршува целата таа посета. Доколку е веќе повеќе дневна, се посетува можеби некој од манастирите. Меѓу најголем број на туристи во последниве години се турците, тие доста ги посетуваат османлиските објекти. Бугарите исто така се на второ место, Србија е тука некаде. Гордана, која во туризмот е повеќе од 50 години, а сега работи како советник и промотор на Македонија, ми откри многу елементи кои можат да бидат дел од она по која јас трагам. Ако се вратиме некаде на почетокот на 19. век,
železničkата stanica je прва отворена во Скопје и во Солун. Подоцна е пуштена улицата Македонија 911 кога султанот доаѓа на овие простори. Тука некаде 20-тите години Грк Зорба доаѓа кој својот живот го поминува тука до 41 кога е починат и кога и погребан тука во Скопје. Голем број патеписци кои поминувале низ овие простори, напишале многу за Скопје и за Македонија. Тука е Ребека Вест која ја напиша, јас тоа често го велам, првиот туристички водич за Македонија. Нејзините патувања ги опишува во Црно јагне, Сив орел. Тука е Ден Долар кој исто така пишува за Скопје и за Ориент Експрес кој поминувал низ овие простори, бил една од станиците тука во Скопје, се застанувало за да се оди до Атина. Тука е аеродромот кој 30-тите години е пуштен и многу познато е дека Еми Џонсон слетала, која со авион прелетала до Австралија, од Австралија слетала во Скопје и продолжила за Солун, бидејќи во тоа време постоела редовна линија авионска Скопје-Солун. Значи, таа мултиетичност и тој живот на Скопје не е од денеска, навистина има долг период, има што да покаже и за жал не е доволно сето тоа искористено. Во сите своји муабети, во сите пишувања, работам доста промоција на социјалните мрежи. Еве сега работам еден сајт кој се вика 365 дена календар, каде календарски има 10 теми разработено. Пробувам да сето тоа го оставам напишано, бидејќи моите години се такви да веќе ја имам 67 години, 50 години сум во туризмот. Мислам дека треба да оставам нешто што нашиве млади кадри не го знаат и не го учат на факултетите и на некој начин им овозможам или трасирам пат по кој би можеле да направат некоја туристичка дестинација. Германците, холанѓаните и пољаците кои во последно време се предњачат со посети и доаѓаат доста организирано, сака да ги видат нашите, да ги кажам, баш етнички богатства кои ги имаме. Тука се, еве во близината, музеот на Холокаустот, еврејското мало кое веќе не постоело, старата чаршија која изобилува со доста места кои се врзани со разни етнички етноси кои имаат своји богатства кои треба да се видат и да се негуваат. Во секој случај, старата чаршија која е национален споменик е нешто што треба да се негува и можност да покажеме баш таа мултиетичност, бидејќи има живот и соживот кој се негува и кој е навистина наше уникатно богатство, кое треба и што повеќе да го негуваме и покажуваме. Во старата чаршија владее едно непишано правило да луѓето од Деснапот знаат барем најмалце 5 јазика. А нашиот пат води токму до чаршијата. Таму е следната коцка од мозаикот на мултикултурниот туризам. Целиот овој дел на плоштадот, на овој дел, сметам дека даде една смиреност на градот, еден дел кој може да значи центар, она што може да се види. Често кажана тема е овие споменици, ја лично не сум против, бидејќи од моето искуство, ако зборувам за Јустинијан, тој не е тука, впечатокот е многу поинаков отколку сега, бидејќи го гледаат споменикот, чувствуваат дека никој не би направил нешто што не е негов. Сите тие споменици ја кажуваат таа историја, ја кажуваат можноста да осетиме колку богатство се крие овдека на овие простори, бидејќи самата земја е крстопат на многу цивилизации, на многу луѓе кои живеат, кои поминувале тука, останале тука. Еве, идеме во старата чаршија. Не знам колку, многу малце луѓе веројатно знаат дека
некаде таму во 17 век братот на Марин Држич имал дуќан. Бидејќи трговијата Дубровник, Скопје и понатака била интензивна и старата чаршија била место на сите тие состаноци, на сите тие трговии, на сите тие луѓе кои живееле привремено или постојано и навистина значела еден богат живот. И самиот Евлија Челебија има кажано дека е фасциниран од старата чаршија, па дури е подобра и од Сараевската и турската чаршија. Гордана со задоволство ми раскажа многу работи кои вреди да ги знаат странските туристи. Малце е познато дека цртањето на икони потекнува од овие простори. И ние тоа недоволно го презентираме. Навистина имаме добри галерии во Музеј на Македонија, овдека има прекрасна уметничка галерија на икони. Во Охрид исто така има една галерија на икони. Меѓутоа и самите верски објекти од отоманскиот период, од еврејската култура, од католичката култура, наистина се богати во однос на тоа и секоја за себе засебно приказ. Но за се ова да биде дел од туристичката мапа на светот, не е доволен само индивидуализмот. Потребна е организирана стратегија. Ние успеавме да направиме една промоција низ една екипа од Yahoo. Тоа беше проект на Ричард Бенкс, кој прв пат дојде во Македонија и воопшто во Европа, и за 5 дена направивме една прекрасна приказна која се качуваше дневно. Значи тоа што ќе го посетевме во текот на денот го качува и веќе следниот ден идеше нова приказна. Морам да кажам дека некаде околу пола милион луѓе ја посетија во тој период таа страница. Беше актуелна во смисла на тоа дека покажавме многу работи кои прв пат се случуваат, се покажаа, као што е Адам, као што е каменото дрзета, писмото на кое е најдено, посета на неколку верски објекти кои се навистина уникатни во својата приказна. И една туристичка прошетка низ чаршијата не би била комплетна без посета на една од најстарите џамии во Скопје. Мустафа Пашината џамија е само 100 метри над црквата Свети Спас. Посетеноста е исто така еднаква како што е нашите верски објекти, така и од отоманскиот период, така и од другите периоди. Редно е да се каже, имаме најстара еврејска синагога во Стоби. Тука во близина е музеот кој е во градба на Есма Реджепова, така да сите тие националности, мислам, еднакво се поставени и си го имаат своето место. Кога ќе поминете еден добар дел од денот низ Скопје и околината, тогаш е време да ја надополните енергијата. Благодарам. А тоа можете да го направите едноставно. Пробувајте ги вкусовите на Македонија. Добар апетит! Добар ден, јас сум Александар Блажевски, работам како туристички водич во ЈСП Тур Скопје. Денес јас сум вашиот водич на панорамскиот разглед низ градот Скопје. Оваа тура трае во времетраење од 45 минути, во која се посетуваат сите знаменитости на градот Скопје. Туризмот е како ланец. Ако една алка е прекината, тогаш и приказната не е целосна. Државата во тој синџир, веројатно, е првата алка. Има ли Македонија стратегија каков туризам сака да продава на себе? Македонија има национална стратегија за туризам. Агенцијата за поддршка и развој на туризмот ја работи таа стратегија веќе со години. Има и субвенционирање на наши странски туроператори. Имаме и авиолинија, авиокомпанија која ја субвенционираме. Се работи се уште на афирмирање поголемо на Македонија
и стратегијата малку да посериозно во однос на афирмирање на она што Македонија навистина може да сакам да понуди. прашам, значи, знаеме ли што нудиме или се уште државата лута во тој туристички простор? Па, знаеме во принцип, меѓутоа и кај нас секоја агенција си афирмира своја одредена клиентела. Има одредени агенции кои работат само дојдовен туризам, има агенции кои работат и дојдовен и појдовен туризам, агенции кои се афирмирани повеќе ги работат, да кажеме, пилгрим туризам на црковните манастирските тури. Балканските рути исто поминуваат во последните години исто низ Македонија, така да и тие афирмираат свој дел од клиентелата, односно одредени таргет групи, така да работиме на тоа да малку повеќе афирмираме во сите сегменти, затоа што Македонија има многу што да понуди на сите полиња. Ако треба да дефинираме што е тоа што најмногу посакуваат странските туристи од она што е како искуство, што е она што сакаат да видат во Македонија? Најмногу од се природните убавини, нормално, затоа што ние нудиме све од езера до планини, нудиме и алтернативен туризам на повеќе подрачја во Македонија, каде што, да кажеме, во последните години експанзија на параглайдерството во Македонија, дури неколку светски купови се случуваат кај нас, бидејќи ги имаме едни од најдобрите планини и котлини каде што може да се случуваат тие надпревари игри. Охрити своите убавини, односно и црквите кои се нудат таму во тој регион си се приказна сами по себе, која се продава многу добро низ светот. Балканските рути обично сакаат она миксот на старото и новото да го испреплетат. Она што во принцип ние најмногу и треба да го продаваме. Спротивно од нас се наоѓа старата Скопска чаршија, која е најстара чаршија на Балканот. Таа е изградена во 15 век од страна на Иса Беј, познат турски паша. Мене секогаш ми било чудно зошто Македонија не ја продава доволно добро, веројатно, така, тоа е мојот впечаток, она слика за мултикултурниот мозаик на Македонија во светот, затоа што искуството ме покажува пријатели кои што биле овде во странство, велат дека можеби тоа е клучниот аргумент за привлекување странски туристи. Тоа е едно од работите кои Македонија прави баш посебна и специфична и нешто што треба да е најбитниот момент за да ние го продадеме како продукт. Ја продаваме, има агенции кои баш ги работат тие тури, имаме и посебна и отоманска прошетка низ градот за одредени таргет групи. Овде убавините се еднакво исти да се посети Свети Спас, црквата и мозаикот кој го нуди таму, односно иконостасот. Исто така како што и Мустафа Пашината џамија која исто плени со својата убавина. Ние имаме многу што да понудиме. Значи секој само треба да туризмот е приказка, сам по себе. Не само објекти, приказната треба да се продаде. И специфичниот вкус на мултикултурната храна, наречеме на Македонија. Пошто во чаршија кога ќе се симнете, веројатно тој да ни испреплете вкус на храна. Да. Да, и тоа најмногу странците го сакаат и ние таа гастрономија мораме да им ја доближиме малку повеќе, бидејќи тоа е едно од првите нешта кои како специфика им останува во памет на гостите кои дошле овде и секогаш и се навраќаат повторно и повторно. Станува ли Скопје центар на туризмот во Македонија? Да, приматот го има земено веќе одамна на Охрид и повеќе гости има во Скопскиот плански регион во последните неколку години, што е убаво. Скопје има што да понуди, и Скопје и околината, значи да не заборавиме, ние тука ги имаме и езерото Козјак и Матка. Јас се надевам дека во туристичка атракција наскоро ќе биде ставен и аквадуктот, кој е еден од ретките кои ги имаме во светот. На таков начин се уште зачуван, така да таму е исчистено, средено, градоначалникот го среди тоа подрачје и се надам дека во скоро време ќе биде ставено во функција да можеме и ние со Сити бусот, меѓутоа и други групи да го посетуваат слободно и да носат туристи. Сега преку мостот Гоце Делчев, повторно стариот дел на Скопје, влегуваме во новиот дел на Скопје. Ова можеби е едно од најинтересните места во Скопје, но до него доаѓаат само најупорните. Овде поверојатно е да ги видите козите и овците од локалните села отколку странските туристи. Кога туристичките работници кои знаат што е добро за Македонија, ќе застанат на истата страна со државата,
Тогаш Македонија можеби ќе ја врами мултикултурната слика по туристичката мапа на светот. Се гледаме следната недела.